Зошто ССМ очите му гледаат само во владата и ја напаѓа владата, а во реалниот сектор, во приватниот сектор, каде што се работодавачите, каде што е капиталот, кој треба да ги зголеми платите, а не само да дава дивиденди, некако се многу бледи кон нив. Ова замена на тези, од каде доаѓа? Владата па владата, а као да не смеат со работодавачите да разговарат или да се паметни, нека седнат со комората, нека седнат со Сојузот на коморите, нека ги убедат дека треба да им помогнат, оти таму се работодавачите. И нека го направат и третото столче да е присутно и да е моќно во овој социјален диалог, а тоа се работодавачите. Прво, ние сме единствена земја во регионот што има закон за минимална плата и сите го поздравуваат тоа, дури и Европската конфедерација на синдикати го поздравува. И ние сме земја која што сме над европскиот просек и директивата за минимална плата, која што вика 50% од просечната, ние сме на 57, не може да биде под 57. И ние сме единствена земја каде што очигледно некој синдикат не разбира дека е различно јавен и приватен сектор. Е, се они го навредуваат тој партнер од другата страна, моќниот партнер, и тие работодавачи не сакаат да седнат со нив да преговараат.